Централни вести, добро вечер. Ви благодарам што сте на Канал 5. Почнуваме со насловите. Каква цена на струја ќе плаќаат граѓаните по Нова година? БДП-то порасна за 3,8%. Силната посветеност на владата на капиталните инвестиции. Ако тие се справија со Коза Ностра, можеме и ние тука да се справиме со оваа мафија на ВМРО. ДПМН. СДСМ ќе канат странци да не ослободеле од криминалот и корупцијата. Од ВМРО ДПМН со одговор. Главниот извор на криминалот во државата се токму тие. Кој, кога и како работел за русите? Заев и Груевски се караат на Фејсбук. Радев порача дека само уште уставни измени не делеле од ЕУ. Муцунски за Канал 5. Брисел повторно да ја седне Софија на маса да разговара. Очекуваме гаранции и предвидливост. Регулаторната комисија за енергетика донесе одлука со која од 1 јануари следната година се намалуваат надоместоците за дистрибуција, пренос и за операторот на пазарот на електрична енергија. Со ваквата одлука влијанието на крајната цена на струјата што ќе ја плаќаат потрошувачите на регулираниот пазар во просек ќе биде од 1 до 1,2% пониска цена. Сепак, очекувањата се дека крајната цена на струјата од јануари ќе биде повисока, од 3 до 4% од таа што ја плаќаме сега. Сандра Спасовска. Од 1 јануари следната година се намалуваат мрежните трошоци во сметките за струја. Согласно одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, цената за пренос на електрична енергија се намалува за 2,67%, цената на операторот за 3,4% и цената за дистрибуција за 3,64%. Првиот регулатор Марко Беслимовски вели, овие одлуки обезбедуваат компаниите да си ги покријат своите трошоци, да ги реализираат одобрените инвестиции и да ги покријат трошоци за набавка на загубите на струја во соодветната мрежа. Но сепак, ова е само една од ставките кои влегуваат во крајната цена. Какви сметки ќе плаќаат граѓаните следната година ќе се знае откако Евана Хоум ќе ја направи финалната пресметка, која Беслимовски очекува да биде доставена до нив идната недела. Во просек влијанието е, ако ние регулираме тоа што влијаеме ние на крајната цена е 37%, некаде тоа влијание наше е околу 1%, помеѓу 1 и 1,2%. Сега не би сакале да шпекулираме што ќе ни достави Евана Хоум, бидејќи има фактори на кои што ние не ги знаеме цените, особено во делот на повластените производители. Во однос на дневната ефтина тарифа на струја, регулаторна ги завршила анализите кои се правеа подолг временски период, но за сега не се планирани промени во тој дел. Таа останува од 13 до 15 часот, бидејќи доколку се зголеми периодот во текот на денот, ќе треба да се намали во вечерните часови, кога цените се далеку повисоки. Доколку се воведува ефтина тарифа во текот на денот, кога се најниски цените на пазарот, да, може да се воведе, но исто така по 22 часот имаме екстремно високи цени. Значи, доколку нешто се воведе во текот на денот, тогаш ефтината тарифа не би започнувала од 22 часот, туку би започнала од 00. Инаку минатата недела на тендерот на универзалниот снабдувач Евана Хоум за следната 2026 година имаше само една понуда и тоа од АД СМ, кој понудија за речиси 5% или 3 евра повисока купопродажна цена на струјата, која ќе изнесува 65 евра за мегават час. Бруто домашниот производ во третото тримесечје годинава бележи раст од 3,8% во однос на истиот период лани, објави министерката за финансии Димитриевска Кочевска. На што се должи растот од прилогот на Елизавета Дамјановска-Спасеновска.
Бруто домашниот производ во третото тримесечие годинава бележи раст од 3,8% во однос на истиот период лани, објави денеска Државниот завод за статистика. Најголем пораст е забележан во секторите градижништво од 21% и информации и комуникации од 7,4%. Министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска нагласува дека главен двигател на економскиот раст се бруто инвестициите, кои бележат зголемување од 30,6% благодарение на растот на инвестициите во основни средства. Министерката истакна дека тоа е показател за високата доверба на инвеститорите во домашната економија, а третото тромесечие од годинава е најуспешно од кога се мери економскиот раст на земјата. Високиот раст на инвестициите во овој период доаѓа како комбинација на неколку позитивни трендови во економијата. При тоа се истакнува придонесот на инвестициската активност на домашните предпријатија, имајќи ја во вид високата искористеност и заинтересираност за поволната кредитна линија обезбедена од владата. Важен придонес кон растот на инвестициите имаше и силната посветеност на владата на капиталните инвестиции и оптимизацијата на нивните трошоци, динамика и услови за градба. Во структурата на БДП, учеството на бруто инвестициите се зголемува од 26,1% во третото тримесечие од 2024 година на 31,1% во третото тримесечие од годинава. Финалната потрошувачка во третото тримесечие од 2025 година номинално пораснала за 7,7%, а незиното учество во структурата на бруто домашниот производ е 80,2%. Ќе поднесеме иницијатива до антикорупцијските институции во Италија, кои со години и децении се бореа против најорганизираната европска мафија Коза Ностра. Лидерот на СДСМ најави низа активности со кои, како што вели, ќе се намалел криминалот и корупцијата во земјава. Од ВМРО ДПМН е возвратија. Со ваквите пресконференции во СДСМ си прават харикири. Михајло Видимлиски. Председателот на СДСМ Венко Филипче ја повика главната европска обвинителка Лаура Ковеши да ги расчисти скандалите со европските фондови, посебно со ИПАРД програмата. Апсењето на директорот на Агенцијата за финансиска поддршка за земјоделството и руралниот развој пред еден месец од партијата претходно го посочија како конкретен сигнал за корупција од страна на власта и најавија дека ќе се обратат до европското јавно обвинителство. Според Филипче, со вклучувањето на Ковеши целосно ќе се расчисти случајот. СДСМ ја повикува европската обвинителка Лаура Ковеши да ја посети Македонија. Лично да се запознае со малверзациите кои ВМРО ДПМН ги прави со европските фондови, меѓу кои, и тоа што е веќе јасно, ИПАРД програмата во која се загрозени 130 милиони евра. Но фактите се јасни. Се случи најголемата проневера на европски пари во Македонија. ИПАРД фондовите, и тоа луѓе, членови на ВМРО ДПМН, луѓе блиски до премиерот Христијан Мицкоски. Филипче најави дека утре ќе продолжи со така наречените бомби за наводни корупцијски шеми, а информираше дека во рамки на партијата е формиран и антикорупцијски тим од експерти и млади истражувачи, кои ќе ги анализираат документите и ќе поднесуваат пријави до домашните и меѓународните институции. Иницијатива ќе поднесеме до антикорупцијските институции во Италија, кои што со години и децении се бореа против најорганизираната европска мафија Коза Ностра. Ако тие се справија со Коза Ностра, можеме и ние тука да се справиме со оваа мафија на ВМРО ДПМН. Од ВМРО ДПМН пак со одговор на пресконференцијата на Филипче. Тој и СДСМ се последните кои имаат право да зборуваат за борбата против корупцијата. СДС нема никаков кредибилитет да говори за борбата против корупција. Главниот извор на криминалот во државата се токму тие, нивните кадри, нивните мрежи и системот на злоупотреби и делови од обвинителството кои ги штитат. Овој настав на СДС, односно на Филипче, е уште едно политичко харикири.
обид да се испере нешто што не се пере ниту во топла, ниту во ладна вода. Првиот, како што го нарекоа СДСМ скандал што го отвори опозицијата минатиот викенд, беше во врска со фирма со двајца вработени, формирана лани во август, која за 6 месеци годинава добила 6 тендери вредни скоро 9 милиони евра, од кои 4 од генералниот секретаријат во владата. Дали има нешто спорно во овој случај? По пријава на СДСМ ќе треба да провери антикорупцијската комисија. Наспроти обвинувањата на опозицијската партија, од ВМРО ДПМН пак деновиве бараат истрага за отписот на 2000 тони пченица, кој според партијата бил правен со одобрување на Заев, Филипче и тогашниот министер за земјоделие Николовски. Поранешните премиери Груевски и Заев се скара на Фейсбук. Се обвинуваат кој, колку и на каков начин соработувал со Русија. Деталите од ова интернет преписка ни ги пренесува Сања Трајковска-Ставров. Иако и двајцата веќе одамна не се дел од активната политика, екс-премиерите Заев и Груевски ја продолжуваат политичката пресметка, овој пат преку социјалните мрежи. Откако Груевски го обвини Заев дека бил дволичен, отивелел дека е за Украина, а со русите терал бизнис и тргувал со руско железо и челик, тој му одговори дека треба да си најде хоби, како например да научи да прави гулаш, бидејќи, како што напиша, Русија не би му дала капка вода, а не бизнис. Заев му порача на Груевски да престане да се обидува да влијае на македонската политика од екзил, подсетувајќи го за неговата затворска казна. Се надевам и верувам дека ќе дојде денот кога ќе се појавиш во Македонија, а добро знаеш каде ќе треба директно да одиш, за да разбереш. Јас жеден да сум, Русија капка вода нема да ми даде, а камоли бизнис да ми даде. До свидање, Никола. Поздрав од Македонија, полноправна членка на НАТО. Груевски претходно споделувајќи своја фотографија на плоштадот пред базиликата Свети Стефан во Будимпешта, каде што се наоѓа Божикниот базар, обвини дека ербап европеецот, како што го опишува во својот статус Заев, заради лично богатење учествува во зајакнување на финансирањето на Русија, а приватно како бизнисмен тој всушност ја финансира војната во Украина преку бизнис што го води од Дубај. Спремен да прати туѓи деца на фронтот, на големо во стотици милиони рубли секој месец врши трговија со руско железо и челик, односно купува ефтино железо од Русија, чија цена е пониска заради силните западни санкции кон Русија и прави сделки во кои сите имаат заработка, и продавачите од Русија и купувачот фирма на Заев. Груевски веќе 7 години живее во Будимпешта, откако под неразјаснети околности ја напушти Македонија, соочен со неколку судски процеси покренати од тогашното СЈ. Во меѓувреме доби политички азил од власта на Орбан. Заев пак целосно се повлече од јавниот живот, откако во 2021 ги загуби локалните избори и на негово место во СДСМ и во владата го предложи Димитар Ковачевски. Safe City го скроти сообраќајот во Скопје. Возачите генерално ги почитуваат правилата. Навикнуваш, ја више се навикнав да ти кажам. Требаше порано да го пуштат. Внесувањето на бугарите во Уставот ќе го забрза патот на Македонија кон ЕУ. Ова го порача бугарскиот претседател Румен Радев по средбата во Софија со представници на бугарските организации во земјава. Тие пак во Софија кажале дека се против уставни измени со одложено дејство. Маја Стојановска. Внесувањето на бугарите во Уставот значително ќе го забрза патот на Македонија кон Европската Унија, порачал бугарскиот претседател Румен Радев на средбата со представници на организациите на бугарската заедница во Македонија. Според него секоја демократска држава е должна да ги штити правата на сите своји граѓани и да го гарантира нивното право на самоопределување. Вклучувањето на бугарите во Уставот на Република Македонија значително ќе го забрза патот на земјата кон Европската Унија и се надевам дека нашиот југозападен сосед ќе го стори тоа што е можно поскоро, за да се отворат вратите за преговори за полноправно членство. Европската интеграција на Македонија е желба на сите, но не може да се случи по цена на правата на бугарската заедница. Стои во соопштенијето од кабинетот на Радев и се додава дека представниците на бугарските организации од Битола, Охрид, Скопје, Прилеп, Кавадарци и Кочани кои биле присутни на средбата, категорично биле против идејата за уставни измени со одложено дејство.
Премиерот Христијан Мицкоски на вчерашниот брифинг со медиумите повтори дека според него спроведувањето на уставните измени е само почеток и дека секоја отстапка од македонска страна резултирала со нов услов, па затоа барањата за гаранции од Европската Унија се логични. За разлика од власта, опозицијата смета дека земјава треба што е можно поскоро да ги направи уставните измени и да го отвори првиот кластер од преговорите. Универзитетскиот професор Љубомир Фрчковски смета дека нема проблем бугарите да се вметнат во преамбулата на Уставот, бидејќи со тоа според него државата добива признание дека постои бугарско малцинство кое е различно од македонскиот народ. Ние имаме два национални интереса, егоистички македонски, најмакедонски у свет интереси за влез во Европска унија. Утре да се распаднела оние, денес треба да влеземе. Од прво, развојни, ние немаме пари за развој сами, ние мора нивните пари да ги земеме и да се развиваме. Вториот е транспарентност за политичките реформи и владењето на правото. Бугарите уставот се македонски интерес да се внесат, бидејќи со внесување на бугарско малцинство во уставот, ние го решаваме нашиот суштински тензичен судир со бугарите како еден народ во две држави. Според предлог заклучоците на Советот на ЕУ, кои се очекува да се усвојат на 16 декември во Брисел, Македонија уште еднаш ќе биде повикана да ги направи уставните измени, за да може да продолжи со преговарачкиот процес. А штом го направи тоа, Советот на ЕУ ќе биде подготвен да свика меѓувладина конференција, а потоа и да го отвори првиот преговарачки кластер. Шефот на дипломатијата Тимчо Муцунски очекува Европската Унија да ја убеди Софија повторно да седне на маса за да се најде решение кое ќе обезбеди гаранции и предвидливост на европскиот пат. Тој во интервју за Канал 5 по синоќешната средба во Виена со групата пријатели на Западен Балкан рече дека е охрабрен што се повеќе земји членки на ЕУ имаат разбирање за позициите на земјава. Со Муцунски разговараше Јован Ѓорговски. Министр Европскиот совет известно е дека на средината на месецов повторно ќе побара од Македонија да ги спроведе уставните измени во Брисел, но и тука во Виена имавте средби со високи европски представници. Има ли простор за напредок и дали се можни некакви гаранции? Дали Европа има разбирање за македонските позиции? Па прво околу самото прашање за заклучоците, прво да почекаме, да видиме дали ќе бидат усвоени, не толку многу заради прашањето на заклучоците поврзани со проширувањето, но и во рамките на Европската Унија во моментот поврзано со прашањето за другите заклучоци има се уште дилема дали постои усогласеност помеѓу сите земји членки, така да за тоа не би преюдицирал какви ќе бидат заклучоците и дали ќе има заклучоци, но тоа што можам да го потврдам посебно по средбите тука во Виена, средбата со групата пријатели на Западниот Балкан, тоа е онаа група на земји членки кои што се најпринципелни поддржувачи на регионот, на патот кон полноправно членство, би рекол, без да издвојувам посебни земји членки, треба да го почитуваме процесот на доверливост помеѓу државите, но би рекол дека има големо разбирање кај повеќе земји членки за позициите на владата, број 1, а број 2 за потребата Европската Унија да направи нешто за соодветен диалог помеѓу нас и Бугарија, за да се изнајде некое решение во кое што и ние како држава ќе имаме добар. Па така да јас тоа што би го кажал е дека сум охрабрен од позициите на повеќе земји членки, но тоа значи дека нашата активност во делот на убедувањето на одредени земји членки кои што се најактивни по ова прашање профункционирало. Тоа не значи дека ние треба да ги запоставиме домашните реформи, посветеноста на борбата против корупцијата, реформата на правосудството, но по однос на ова клучно прашање, каде што очекуваме гаранции и предвидливост, мислам дека имаме позитивен напредок и во добра верба треба да работиме со европските институции, Комисијата, високата представничка за надворешна и безбедносна политика, председателот на Европскиот совет, со земјите членки да работиме, кои што се многу значаен чинител заедно со европските институции и секако ќе биде потребен и соодветен диалог со Бугарија како наш сосед. Дали на средбите повторно го ставивте на маса предлогот за уставни измени со одложено дејство? Секогаш кога разговараме за решение, разговараме за повеќе алтернативни можности кои што ги имаме, но за нас што е битно? Гаранции, предвидливост и очекување на некоја форма на реципроцитет
ценејќи ги стандардите на меѓународното јавно право и стандардите поврзани со највисоките европски практики во делот на почитувањето на човековите права. Детално, што разговараме и како разговараме, повторно заради почит кон процесот. Не сакам да споделувам деталите, но тоа што треба нашите граѓани да бидат уверени е дека времето на попуслива надворешна политика е завршено, ги ставаме нашите национални интереси пред се и никако нема да дозволиме било какво решение по ова прашање кој што става во ризик наш идентитет, јазик, историја. Ве прашувам бидејќи во Бугарија не се исклучува можноста за нови избори. Каков расплет очекувате? Ние внимателно ги следиме состојбите во сите земји во регионот, а секако посебен фокус ставаме кај нашите соседи, бидејќи тоа што се случува внатрешно политички може да има импликации кај нас кои што не се единствено политички, но и се исто така импликации кои што се поврзани со економијата, трговијата и други прашања од билатерална природа. Следиме внимателно, има одреден развој во внатрешните политички состојби во Бугарија, но мислам дека секој мој коментар по однос на тоа прашање некој може да го смета како действие кое што е внатрешно, е мешање во внатрешните состојби во таа држава, би се воздржал од коментар. Тоа што можам со сигурност да го кажам е дека внимателно ги следиме тие процеси. На маргините на самитот на НАТО во Брисел се сретнавте со бугарскиот колега Георг Георгиев. Разговаравте за коридорот 8, станали збори за блокадата на Македонија. Тоа беше состанок на кој што беа присутни министрите за надворешни работи на Италија, Албанија, Бугарија и Романија и секако јас бев еден од присутните министри за надворешни работи. Фокусот беше на коридор 8, кој што е еден од клучните приоритети на нашата држава во делот на инфраструктурниот развој. Беше навистина позитивен состанок, се согласивме состаноците во овој формат да ги одржуваме најмалку 2 пати годишно на ниво на министри за надворешни работи, затоа што има многу позитивни аспекти кои што можеме да ги стимулираме. Сосема за крај кратко, на самитот на НАТО во Брисел, но и на ОПСЕ тука во Виена, главна тема е мировниот план на американскиот претседател Доналд Трамп. Каква е позицијата на Македонија? Без никаков сомнеш, нашата позиција е целосно усогласена со нашите стратешки партнери во Соединетите американски држави. Ние сме длабоко убедени дека мировно решение во Украина е единствено возможно под водство на претседателот Трамп и неговата администрација. Соединетите американски држави се главниот чинител во обезбедување и гарантирање на евроатлантската безбедност и од таа гледна точка токму тие се страната која што може да обезбеди траен и одржлив мир во Украина. Сметаме дека има навистина позитивен развој во последниот период и без никаква дилема се надеваме на што побрз крај и веруваме во напорите на администрацијата на претседателот Трамп, мојот колега државниот секретар Рубио и тоа што го прави нивниот тим во овој момент. Благодарам и на вас. Камерите низ Скопје го скротија сообраќајот. Екипата на Канал 5 регистрираше возачи кои побавно возат и генерално ги почитуваат правилата. Проблем остануваат непрописно паркираните возила на улиците или популарно наречените само да прашам возачи. Од МВР велат дека со специјални возила ќе се казнуваат и овие несовесни возачи кои предизвикуваат метеж и го успоруваат сообраќајот за другите учесници. Дејан Трајковски. Иако дождливо и со повеќе метеж, сепак порелаксирано, движењето во континуитет без висока брзина и пресекување на секој чекор доведе до пораздвижен сообраќај. Влијанието на Safe City е веќе видливо по улиците. Ние во моментов се движиме со 50 км на час, како и повеќето околу нас. Одеднаш улиците на Скопје се побавни, возачите посталожени, никој никаде не брза и не е нервозен. Во обиколката која ја направивме на градските булевари, застој речиси и да немаше, се забележа повнимателно возење и почесто застанување на пешачки премини. Во други делови од градот пак се уште има побрзо возење, остри престројувања, но и помалку камери во однос на остатокот од Скопје. Некои од граѓаните ни покажаа дека само денеска добиле 5 пораки за прекршоци. Сепак повеќето од возачите кои ги анкетиравме го одобруваат овој систем и велат дека полека навикнуваат на новото темпо, но бараат што побрзо да се реши делот кој би им праќал казни доколку ја надминат предвидената брзина за 2 или 3 км на час. Сепак сите се согласни дека сообраќајот ќе биде побезбеден. Побезбедно се чувствуваш во возење? Каде? Иако врне, ама каде побезбедно е. Се навикнуваш, ја више се навикнав да ти кажам. Мислам дека е добар модел за поздравување, дефинитивно, особено
за безбедноста на нашите патишта, апсолутно. Мислам дека требаше порано да го пуштат и така ќе одбегнавме доста жртви. Ми излезе 51 км на час, за 1 км ми дојдеме на известување по порак. Мислам дека не е фер. Некои од нив пак забележаа дека на скопските улици нема соодветна сигнализација, па некогаш велат возат на улиците без да знаат на колку е ограничена брзината. Секој човек може да се пази. Без знак, сега не можам да знам колку возим и ја. А ја не знам. Целото Скопје не знам колку е, не една знак нема. За поефикасен проток на сообраќајот проблем остануваат и возачите кои не забележуваат дека се отворило зелено светло, па создаваат колони позади нив на критични сообраќајници. Друг проблем е што некои стари навики се останати, за кои од МВР посочија дека подготвиле решение. Но сепак има и оние кои што се уште блокираат по една цела лента, но нив ќе ги фотографираат специјални возила на МВР кои поседуваат камери со 360 степени. Од МВР посочуваат дека прелиминарните согледувања покажувале дека сообраќајот постепено се смирува и како што изминуваат деновите, така Safe City покажува опаѓање на бројот на прекршоци, кој во првото деноноќе од имплементацијата покажа дури над 100.000 прекршоци само во Скопје. А модерната технологија се повеќе им помага на децата со атипичен развој и аутизам. Сепак кај нас проблем е тоа што нема точен регистар во училиштата за тоа на колку ученици им е потребен асистент. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ на темава. Итно е потребен регистар за луѓето кои имаат спектар на аутизам, апелира професорот Владимир Трајковски од Македонското научно здружение за аутизам. Регистарот е потребен најмногу во училиштата, со цел да се помогне во процесот на образование и врз основа на тоа ќе се знае колку асистенти се потребни на секој старт од учебната година. Се подобро, особено кога државата реши да финансира образовни асистенти, но се уште бројот треба да се зголемува на вработување на образовни асистенти, затоа што често се случува заради разни причини да се повлечат, например, образовните асистенти да дадат отказ на сред полугодие, што не е добра практика. И сега, додека се најде нивна замена, тука малку може да има проблеми. Значи, сепак, може уште многу повеќе да се помогне на учениците со аутистичен спектар и на нивните семејства. Трајковски објаснува дека светот на напредната технологија со помош на виртуелната реалност на децата со аутизам им се помага во делот на концентрација и учење, каде им се помага и на училишните асистенти, но и технологија која може да ја користат и други ученици за подобрување на учењето. Може да се користат и во ситуација кога имаат некаква пречувствителност, хиперсензибилност, например, на светлосни зраци, ако им пречат, плюс се користат и во редовното учење може да се користат и секако тоа беше целта. Ние имавме тука од училиштето 4 образовни асистентки и целта на овој семинар беше да ги едуцираме и нив. Оваа метода секако дека не може да го излечи аутистичниот спектар, туку само е како еден додаток на сите останати методи кои што се веќе ги користиме во практика. Трајковски потенцира дека бројот на деца со спектар на аутизам се зголемува, се повеќе и дека треба сериозна стратегија во образовниот процес. Толку во централните вести, во продолжение Јана Јосиповска ве очекува во уште едно издание на Самовистина. Пријатна вечер.